Region Kontakt 032 397 707 i 397 727. Viber i WhatsApp 072 60 77 77. Kanal 77.mk / Facebook. Kanal 77.mk / YouTube. 10:52. Dobar dan, za treba da gujeme na linija Boris Sidorski, Nezavisna ugostiteljska komora. Da li se slušame? Ало, добар ден, поздрав да сите во студио. Повелете, вие зборувате во името на угостителите со фокус на дискотеките и на ноќните клубови. Дали сте се сретнали до сега со битики, со некој од владата? Да, секако, на повеќе наврати. Јас искрено можам да кажам вака, последниве 20 години будно го следам ноќниот живот во Македонија, поготово последниве 7 месеци, тоа не само како собственик на ноќен клуб Македонија, туку како председател на управен одбор на Независна угостителска комора, кој ги представува сите членки како комората, каде што имаме и ресторани, и кафе барови, и ноќни клубови, и спортски центри, и игротеки и ресторани. Можам да кажам слободно дека во сите овие 20 години работење наназад не ни се случиле толку многу проблеми како овие 7 месеци што можеше од проблем да не се случи, да не се појави бизнисот. Ни се појавија овие 7 месеци. Имено, ноќни клубови се затворени во целост од 14 март па се до денес и нема абер за нивно отпуснување со работа. Еве се најавуваат и нови рестрикции и намалување на работно време на кафе, барови, ресторани, што значи дека шифра 5630 од централниот регистар нема да може да обавува дејност воопшто. Нема молчаја сите собственици на ноќни клубови изминатиот период, тешеки се дека и рестораните за свадби не работат, и игротеките и останатите од трета фаза објекти. Меѓутоа, сите добија средства по различна основа, само ноќните клубови не добија никаква помош, ни грант, ни намалување на лиценци, ниту ништо. Продолжување на лиценцата не е помош, тоа е нешто што било стопирано поради пандемија и сите треба да продолжи. Што важно, со оному каде што застанало. Намалување од 18% на 10% на ДДВ за угостителите ќе важи од 1 јануар 2020 година. Ова на ноќните клубови не им е битно, зашто нема да работат воопшто, нели? Сезоната зимска трае до 15 април 2021. И пак ќе се соочиме со истата ситуација како оваа година. Сите собственици на кабариња, ноќни клубови и дискотеки плаќаат целосна кирија без намалување од страна на закуподавците на простор. Плаќаме плати уназад 7 месеци без да смееме и можеме да одјавиме работник колку да сакаме. А ако користиме па некоја мерка за субвенции која дада од владата, ќе мораме да ги држиме истите вработени до јули месец 2021 година. А не работиме воопшто. Значи тие мерки дајте им ги директно на вработените, не мора да се процесираат преку нашите фирми воопшто. Што ние имаме како соседници од помошта на државата? Од тоа што плаќаме кири, придонеси, струја, вода, парно, телефони, закуп на паркинг, агенција за обезбедување и слично. Да не спомнам дека угостителите не работат со страфовска роба, па да стои со години на полица. Ние работиме со зеленчук, јобош и пијалок, кој не знам колку пати се фрли во неколку наврати заради рокот на важност на производот. Најтрагично е што менеджерски тимови кои сме ги градиле со години, репутација, име и презиме, тоа сето паѓа во вода. Сите обуки на персоналот паѓаат во вода. А па најинтересно е што ноќните клубови се најскапи по инвестиција од цел угостителски сектор. Од 200.000 до 400.000 евра кошта еден просечен ноќен клуб да се направи. Работиме само два дена во неделата, и тоа еден ден јак, еден ден полујак, а вработуваме 20 до 40 лица во ноќ. И не знам зашто искрено само ноќните клубови не добиваат грантови и по која основа. Сите добиваат средства со четвртиот пакет мерки, само клубовите не. Независна угостителска комора е моментално балансот помеѓу нетрпеливоста на собствениците на угостителски објекти и неправдата што се случува на терен со работењето на неколку објекти и клубови низ Македонија за едни мајка, за други мајки со брекли. Ние сакаме протоколи, сакаме да работиме и да функционираме. Ние сме добри спроведувачи на протоколите на Комисијата за заразни болести, зашто во објектите наши се спроведуваат сите протоколи што се бараат. Како мијење на раце со дезинфекциона средство, носење маски, ракавици на вработените и слично. А се тоа и плюс мерење на температура на лицето кое влегува во самиот влез, како и растојање од маса до маса на метро и пол, би ги спроведувале во сите ноќни клубови и дискотеки. Кој не спроведува протоколи, државата нека го казни и санкционира. И сите ние како угостители се оградуваме од ваквото работење без протокол. Не сакаме да ние не работиме, зашто некој таму не почитува протоколи и некој го штити или па го чува позадина. Прометите во овие локали кои работат без законски моментов или па не почитуваат протоколи се движат и до 1 милион денари во ноќ. Искрено, малку е глупаво ова да се гледа од страна и да го прекитуваме. Според
Независна гостовска комора, па верувам дека и од сојуз на стопарски комори во делот за гостовски сектор имаат добри протоколи кои се доставени до владата и до комисија за заразни болести. Јас се познавам лично со господин Бутики, го поздравувам во мое име и во име на сите гостители. Они дадоа еден добар на состанокот пред неколку недели кога беше кај господин Бутики во влада на РСМ, кажа дека сакаа да преземат мерки на сиви слично. Еве веќе две недели како чекаме одговор на тие прашања. Дел од тие работи се спроведуваат, ја верувам дека они работат на терен. Добар дел од мерките ги започнаа како 10% ДДВ од 1 јануар. Меѓутоа треба да разберете дека ако не работиме, стварно е џабе се. Значи, добро, само да ме прашам, ме слушате? Како е во регионот, во светот? Затоа што затворени простори и секоја комисија за заразни болести ќе се плаши дека тоа е голем ризик. Така ќе кажам нешто искрено. Сите ноќни клубови користат вентилационен систем како што се болниците и таквите здравствени установи. Имено, ние внесуваме во самите објекти свеж природен воздух, дотур во внатрешниот простор, тоа е со сериозен потис и осис. Иначе не би можеле да отвориме ноќни клубови. Тоа е еден момент. Втор момент, проблемите во... Алло, ме слушате? Да, ме слушам, ме слушам. Проблемите се на улица. Дозволивме децата да не завршуваат по паркови, по зеленила, со пијачки на клупи во рака. Ако од тие деца доаѓаат во ресторани, во кафе барови и температурата ќе им биде измерена и ќе користат и средства, а и ќе ги спроведуваат протоколите. Јас ќе ви кажам нешто искрено. 6500 има регистрирани угостителски објекти со шифра 5610 и 5630. 6500 објекти, по 100 луѓе кои влагаат на ден, 650.000 лица у еден ден ние некако на некој начин ги спроведуваме протоколите и правиме да што помаце има, значи, пандемија на терен. Ние сме добри послушници и добри спроведувачи на протоколите на Комисијата за заразни болести. Ние сакаме да бидеме партнери во целост, во делот за да се помине оваа пандемија. Јас пак ќе кажам, верувате дека имаме добри протоколи, ја не гледам логика зашто кафе бар да работи до еден саат и спроведува протоколи, а истото да не може да работи ноќни клуб до 3-4 со бајле, со тоа што и пуским се мери температура на лицето кое влегува на влез. И како се искуствата работи, од регионот од светот, кажете ми кратко? Молам? Искуствата од регионот од светот работат ли таму ноќните клубови и дискотеки? Јас пред три недели бев гостин во Комора на гостители во Нови Сад, во Ниш и во Белград на моја барање. Се видов и со сериозни ноќни клубови кои не така како баш тие важат за агресивно работење и еден лош начин на функционирање во Белград на сплавовите. И се тие ноќни клубови со моје лице видов дека спроведуваат протокол. Ако они можат да ставаат пејачи и диџеи од 5 до 10.000 евра и да прави протокол и за сето тоа да гледат економско правдност, можеме и ние тука да функционираме во помали мерки. Значи, бев со комора во Ниш, бев со комората на гостители во Нови Сад и во Белград, се видов со сите. Бев гости на 10 ноќни клубови, ќе ги спомнам, и картел, и фристайла, и музеи во Нови Сад. Верувајте ми да спроведуваат протокол. Едноставно викаат, што можеме да правиме? Мораме да работиме, мораме да спроведуваме протоколи. Многу сме загуба, многу сме минус. Да. Благодарам. Еве, се од ово го слушна вице-премиерот, па нека повели, нека одговори. Да, благодарам на коментарите. Значи, ќе почнам од последното за протоколите. Искрено, јас сум таков да веруваме на тие кои што одлучуваат околу здравствените протоколи, а тоа е Комисијата за заразни болести. И ако они кажат дека според протоколите не е возможно, затоа што тоа ќе направи поголеми проблеми, искрено ја разбирам економската страна, но не можам да одам против една таква одлука, нити јас, нити премиерот, нити целиот кризен штаб. Но не би се согласил во една мера со дали... Да беше забрешка, доволно... ништо не добиле. Па, навистина, таква една квалификација е многу тешка, која ќе кажете. И сега, навистина, слушателите викаат, е, овие ништо не добиле, срам на овие во власта. Ама не е така. Ние го сменивме моделот за субвенционирање на плати. Токму заради објектите или дејностите кои што воопшто не работеа.
Значи, ако истата, иста ночен клуб во април, мај, јуни можеше да добие помош од 14, само 14.500 и при тоа имаше толку требаше да најде дополнителни средства. Ние сега моделот го сменивме и викаме дека ќе субвенционираме плати со процент на пад на приходи. Ако ночните клубови воопшто немаат работени, они ќе добијат 21.776 денари подршка за секој едно работно место или тоа поистоветува на цело бруто плата. Минимална бруто плата. Значи, even и да кажат нема да плаќаме ништо, зашто не имаме од каде да земе. Они ќе ги имаат... Значи, они ќе имаат тоа. Значи, единствени ночните клубови кои што имаат таков пат, ќе добијат таква помош. И не е дека не добиваат ништо. Лиценците, вика, тоа не следува. На никого ништо не следува, ако некој не даде. Ние ги седнавме, видовме дека, да, они секако секоја година плаќаат лиценци и рековме, нема да им се одложи само. Важноста. Дури договорите, ако ги имаат со јавни институции, добиваат концесии и така, ние тоа гледаме заради короната да ги одложиме за одреден период на време. Например, на транспортерите, лиценците кои што они или концесиите кои што они ги имаат, рековме ке им ги одложиме за периодот во кој што биле под рестрикции. Кај НИФ, кај ношните клубови, рековме дека тоа што годинава го платиле како лиценца, истиот трошок ќе ми биде нула во 2025. Тоа е финансиска помош. Мислиш дека проблемот е со локалните самоуправи, треба да ги мотивирате и нив, на пример тераси, плаќање на тука можете да. Ние секако ги мотивираме, ама тоа е одлука на советот. Советот на единици на локални самоуправи кои што они треба да земат. Ние имаме таква и ние во почеток на периодот на корона кризата им рековме дека треба да превземат мерки кои што се во насока на намалување на одредените давачки. Но вообичајно ношните клубови се под кирија во приватни објекти, не се во јавни институции. Добар ден, повелете. Ве слушам. Ало? Имаме најава за нови слушатели. Добар ден. Режија, ги имаме уште на линија? Добро, другиот? Се исклучил. Продолжуваме со разговорот да. Во... Сега само имаше уште една работа. Да. Околу субвенционирањето на плати. Он кажа, имаме, треба да ги задржиме до 31.7.2021. Не е вистина. Ние не сме кажале таков услов. Имаше услов со првите плати добиени април, мај, јуни да ги задржат со 31.7.2020. Ние... И тоа беше 2 месеци од кога ќе добиете субвенција. При тоа мислеќи дека нели ќе помине, ќе се олесни периодот на пандемијата. Никој не размислува дека ако добие субвенција овие 3 месеци, на едните 7 месеци ќе ти даде некакво ограничување да мораш да ги задржиш работните места и ние не велиме дека од јануари нема да има други мерки ако пандемијата не овозможува ослободување и давање на можност на стопанството работа. Тука е една мала колизија, контрадикција. Од една страна, забелешките се дека многу популистички ви се мерките, дека од тие 191 милион евра, само 45 милиони се директно за бизнисите. Дека претежно станува збор за подароци или поклони, како што велат. А со тоа не се решава проблемот главниот, односно функционирањето на бизнисот, на компаниите, на фирмите. Но од друга страна пак, еве го слушнавме и господинот, подобро на вработените да им се дадат пари, како да се направи тој баланс? Па, значи... Ја, или одите по логиката потрошувачката да се стимулира? Не, ја вчера имав една изјава и многу јасно, еве сега пак ја кажам. Значи, пакетот, четвртиот пакет може да се подели во две страни. Приватна потрошувачка, која што е структура на бруто домашниот производ, и второто, делот на индустрија, преработувачка или стопанство, да го кажам просто во неколку зборови, е вториот пакет. Во приватната потрошувачка имаме мерки кои што се потекнуваат приватната потрошувачка. Тоа се платежните картици и
мерката за купување на производи со тоа што ќе им се врати на граѓаните ДДВ-то 100% или фамозниот викенд без ДДВ, трите дена да. Без ДДВ. И тоа е во сегментот на приватната потрошувачка. Во сегментот на подршка на стопанството, не е дека ова приватната потрошувачка, еве ако можеме да кажеме популистичката, затоа што повише луѓе добиваат, така? Ако ги гледаме финансиски, нашиот пакет е 470 милиони евра, четвртиот пакет, целосно, на оваа страна се стотина милиони, 370 се страна на стопанството. Затоа што обезбедуваме кредити преку државна гаранција, обезбедуваме преку Европската инвестициона банка, обезбедуваме различни форми на даношни олеснувања, грантови на стопанството и субвенционирање на плати на, на стопанството. Но, примарно, не можеме да се земеме за право ние како влада да им ги плаќаме платите на работниците директно, затоа што ги нарушуваме пазарните правила. Платата ја дефинира работодавачот. Ние не сме работодавач. Тоа е примарно. Како во овој момент, затоа што ние помошта велиме ќе биде 14.500, наспроти падот на приходи. Тогаш 600.000 вработени во приватниот сектор, ќе треба да ги кажеме, добро, овие месеци ние ќе ги исплаќаме како влада. Но по која пазарна цена? По кои плати? Да одредиме ние минимум плата за сите и да ги исплатиме сега. И затоа велам да е возможно. Тука има една порака, малку лицемерно настапувате. Вие функционерите си се пазите, Уставниот суд многу експресно. Не, кога беше донесен таа одлука, сите функционери да земат по 14.500, за два ја заврши работата. Го забравивте тоа. Ама не е одлука на тогаш нас беше, функционерите. Не, Уставниот суд е. Не, добро, ама тоа беше поради уредбата. Сега може да го донесете тоа. Не, пак не треба закон. Ќе го правите тоа? Па и да го донесеме законот, и законот може да падне на Уставен суд. Они кажаат дека тоа е ускратување на право според нивните. И ние на Уставниот суд секако секој може да го однесе. Работниците пак... може со 14.500 да... За мене не може. Преживејата, функционерите не може. Не сум кажал. Јас сум кажал... Значи, јас сум тој кој што заедно со другите кој што ја пишувавме програмата, рековме дека ние не веруваме дека 14.500 или 14.934 дена или минимална плата која што денеска се исплаќа е добра. И ние во нашето програма имамо кажеме да помине ковид кризата, ние ќе продолжиме да ја растеме минималната плата на ниво 20.000, затоа што дури и 20.000 како минимална плата не велиме дека е достоинствена во Македонија. И тоа ќе го повторувам секогаш кога се појавувам било каде. Не е достоинствена. Размислувате за ова за функционерите или некој пакет за нив? Не за поддршка. Да ги поддржиме? Не. Размислуваме за солидарност, да. Но за солидарност ние го направивме од партијата од која што доаѓам, ние си покажавме дека како што се ги зимавме платите, затоа што Уставниот суд кажа дека тоа не е возможно системски да се направи, ние нашите средства ги донирафме во ковид програмата.